Средното општинско училиште „Наум Наумовски Борче“ во Крушево е место каде изучиле голем број на ученици кои денес ја пишуваат својата успешна животна приказна. Освен гимназиско образование, голем интерес привлекува угостителско-туристичката насока. Љупчо е еден од професорите кои ги подучуваат идните македонски професионалци во областа на туризмот и угостителството. Тригодишно траење е профилот готвач, каде што учениците после завршување на тригодишното образование и стекнување на диплома за готвач имаат можност да продолжат уште една година образование. Тоа е по желба на ученикот дали ќе оди во редовна настава или вонредно. И од нашето училиште ученикот излага со две дипломи како стручен кадар за во угостителството и туризмот. Другите профили се со четиригодишно траење, тие се хотелски техничар и угостителски техничар. Во ова училиште воведено е дуалното образование, а тоа значи повеќе практична настава. Праксата се состои од 20 дена, зборувам за летна пракса, а редовната пракса на учениците е два пати во неделата. Еднаш се тука во училишна кујна или во училишен ресторан, а другиот ден се во угостителски објекти. Во однос на материјално-техничките услови за работа и учење, Крушевското средно училиште сигурно е меѓу најдобрите во Македонија. Само во библиотеката има повеќе од 14.000 книги, а меѓу нив може да се најде и стручна литература наменета за угостителите. Учениците имаат пристап и до најновата компјутерска опрема, а во кујната се спремаат и оброци за учениците. Учениците имаат секој ден по два оброци да бираат. Ова училиште е познато по одличните театарски претстави во кои играат учениците и со кои гостуваат на многу места, постигнуваат најдобри резултати на масум и другите ученички натпревари. Оние кои учат угостителство се вклучуваат во многу воннаставни активности. Организираме обуки, работилници, дали тоа ќе биде по угостителски објекти, по хотели, надвор од Крушево, надвор од Прилеп, дали ќе биде во Охрид, во Струга, во Скопје, мастер-класови, посета на винари, дегустации, обуки за сомелиерство. Вложуваме максимален труд за учениците, за да можат тие да ги изградиме до некое ниво, док кога ќе излезат од тука, тие навистина ќе бидат спремни да почнат да работат во овој сектор. Во денешниот современ свет, најбарани три професии се програмерството, медицината и угостителството, а тоа е уште еден доказ дека сите ученици кои ќе се запишат на угостителско-туристичката насока пред себе ги отвараат вратите на успех и просперитет во животот.